Кога зборуваме за жените во енергетика, The report states that about 22% among most of the world are of women in oil and gas and energy. Прво е одлука која што треба самиот да ја донесете, а потоа треба да се ставите во улога во која треба да прифатите дека постојано ќе бидете малцинство во својот делокруг на работење. Тоа значи доживотно учење, постојано себе докажување и од мое лично искуство откажување од многу, многу, многу работи кои што ги прават жените кои што не се инженери по професија. So the World Economic Forum's Global Gender Gap Report measures gender-based gaps in resources and opportunities. It's the smartest decision for your economy to look at the human capacities of your country and to have the best opportunities for all in order to get the best of all.